Добра вечер, драги гледачи, кога веќе ни падна мрак пред очи. Ова е времето денес, а ова зад мене е господинот Бомбаш Самовиец. Или пак може би е Самовиец и страгате во тек. извини, може ли малко да ми отрнеш ова киловка а имам одно со гледачи како таков? Паша Зати. да, господинот сакаше да каже дека му е многу жал, ама ке морам да ви зборувам преку килавка, драги гледачи. Сигурно ме интересира како се најде еден лик како мене во оваква незавидна ситуација. Многу просто. Пипчево, ми влезе пред да почне двестите, ми врза една залушка како оваа пред малку, ме врза и ми рече да правам како што ќе ми каже, затоа што во спротивно покри косата која што инако ја немам, ќе сум изгубил и главата. Паша Зоти! Зоти. Mm. Господинот, љубезно ме ме замоли да го прочитам писмото, или како што, што тој го нарекува Коминике. Mm. <coughs> значи, слушате и памтете внимателно. Драги македонци и уште по-драги македонки, во последно време, покрај крај тито, некако почнавте и буш да си го сагаде, Не може да се сени на две солиц. Или сакајте го буш, или сакајте го тито, како што од сегога ште го сагале. Со обзиром на тоа дека ние имамо ексклузивно право да си го сагаме Буш, препорачливо е да му го сагате на Тито. Повеќе. Воспротивно, доколку и на таму ни го крадете љубовта на Буш, ќе видиме приморани, овај бидеме, значи ќе бидеме приморани, да, за глава да ви скратиме све. Што ви се рекло сунет. Ете, тоа беше писмо од дорога гледачи, а под него е подпишано со крвави букви Републик, ајди кај Паша золоти! Господи ми рече дека имам прекрасна дикција и дека одлично сум го прочитал од гледачи, тоа е тоа. А! Брате Питу! Брате Питу, слободен и смрт! За тебе, брату, па не е ни многу тешко да се погоди. Нечем да те депримирам, ама смрт не ти бега. Оо, да бе, стопанката негова. Абе, доја ги од дол да викам, викам, многу сме се сближиле со ова американчиштава. И дека како не се олабавиме малце, ќе летеле глави. И тоа муата прво. Така е, брату, так. Ашко кој сум ти речам. Ич да немаш страф. Главата зато и постои за еден ден да падна како скапана круша. Убаво му велев ја на братот Карев девестојтетата. Брате, ајде да си изгиниме како пилци на Мечкин камен, за после да влеземе на голема врата во историските читанки. Не ме послуша, Ме остави да висам сам на Мечкин камен како колбас. Мене ме отепа, ама и го отепа от и него. Е, добро, малку полосна, ама го отепа. От Затоа сега децата на школу учат за нас, а сакав да учат само за мене. Не, не, брате Питков, немавес за историја сега шити мене. Не се сакал ти суво брату со дребни работи како што е главата. Не може да се плашиш. Слободно дај му да те убие. Подобро тој да заврши работата денес и да поминеш од редот, отколку пак некој ис како овој да те убива утре во истото време и на истото место. Не зборувам на памет, брат. Знаеш ли ти како овој уште колку шетат по држава? Еден куп ги има. Така е кога наместо да се вложува во најсовремено вооружување за одбрана и напад, нашиве пари ги трошат по избори и за реклами. Немаат појма дека најдобрата реклама е кога сите ќе сватат дека си воено мокер, кога имаш силна одбрана. Кој ќе ти доја да инвестира, ако вакви кој овој се шетат по Македонијава? Остен со здраво, ако можеш. Ако не, што да ти кажам? Ео ти да. Брате, Вито, чекаме, чекаме. Вито, брате, брате, брате. Не можам, брату. Лес на ти земја. Добро ве, Режија. Режија, народе, народе мој македонски. Ке каже ли некој нешто бе за овој? не да бегам, шпинтирам. <laughs> Кидам и 5 километри од околу само да не се сретнам со него. Па не се плашам, луѓе, јас живеам на село од, од змија, се најбеше плашам. Треба фактички да ги чуваме, да ги Заплашам. Особено од никој. Ки сакам. Чао. Чао. Чуство се знае. Прекрасно, нели? Тоа И најбудно да опрашу, ќе ти кажа дека е убо, така ли? Чувството е прекрасно, како може да биде. Се знае, но важе како може. Прекрасно. <laughs> прекрасно, сигурно. <laughs> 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 Најверотно на убо. <laughs> како е чувството? Одлично. Па, убаво, <laughs> сигурно убаво. Меѓу тако може тој. Стара сум јас за тоа. И народот мој ме дозакопна, гледачи. Је, забране, игрујо, нема више шуш -буш. Ако треба да се гине, ке се гине за буш! Е, по Ирак и по Афганистан, а тука паѓаат гранати од Газиместан. Ой, кој си бе ти? Кој бе овој? Т Терорист од државата Република Алкаеда познат ми е од негде. Као да сум го видел у Чаир. Чаир? Хм, паша зати. Што ти рекаве? А бе, ой, као копил. Какви ластици има јадено од мене, свачаш? Шо си се упрпал па ти, биди муш? Глеј Дај! дай, десет склека да не јадеш ластици. Што ме гледаш така, бе? Не сум тој лјомба. Прај десет склека, ко ти викам? Господине Гирчин, аве... Не! Ти, да чутиш корка ден! Знаеш ли бе ти со која се заебаш? сум кокале! Дјорчин, кокале! Прај склекои да не те зарадам со шамари! Пашан зати! Сто бе, воце! Силета ми е стага кога припука као Вестен филм. Сите пердови ми отиде во бацка, а вчера бев на фризер, ей. Баце, а бе, кој е овој со чорапа на глава? Не, отпознат ми од некаде. Да не се го видел чај. Да, бе! На овој му имам однесено едно 15-20 деца и жими све. Е, баце, здраве, се, се сеќаваш на мене? Пажен зоти! Што ти реков, бе, баце, ме познава? Баце, ај, ај кажи му нека се дома, жите мене. Баце, ајди си дома. Паша Зоти! Баце, абе, типчево ме замоли да тркнам до трафика да му купам цигари, па кога ќе му ги донесам сака да испушиме по една и ќе си отиде. Да бе, баце, ај, ај, чао! И сега, и сега што да брам со овој, драги гледач. Мора да купам време некако? О, од кај ти ја ма мајичка, бе? Еј, дојдов јас! Аце, брат! Аце, брат, помага гледа како дереќе стигнаф, ей! Глеба, овој мене ми се заканува дека многу сме се зближиле со американците. Па што има тоа врз како се дружиме со американците? Јас и онака го замислував светот со еден крал. Добро, се идејата ми беше тој крал да биде македонец, ама штом веќе е американец, глупо е да правиме проблем. Важно е именките македонец и американец совршуваат на ец. ец! Паша за Ец! Аце, неш, неш, нешто те вика Ей, Што сака Младичов? Ец. Да не го изнервира за тоа, ец, а? не, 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 си му баш симпатичен, гледа Какви глупости! Јас од секогаш сум бил симпатичен. На сите сум им бил симпатичен. И на моите генерали од фалангата. Посебно сум им бил симпатичен. Слушай, задржувај го и збори му дека ќе се вратам. А јас одам да го викнам татко ми Филип. Тој за вакви е закон. Само прво морам да го соберам Букефал од ливадата кај партизанска. Таму го врзав за тоа градата и го оставив да пасе. Ајде, чао! Па да ги учат децата најнормално. Да ги виспитаат децата да решиме да ги изведат на прав пат. Па секако дека едукативна е улогата, воспитна, хуманитарна и така на така просветна. Воспитување на децата, образованието да се... Мислам правилно да се образуваат децата. Ете сега децата се воспитани да ги дополнат со знајата што ги имаат од дома. Едукација на децата од најмала возраст како ќе почне дете од прво, па така ќе терав цел живот. Што значи, они смерницата на животот од најмали години ги дават. Ги Па, мислам да ги образуваат, да ги воспитуваат на културни навики. Тоа мислам образовно и воспитно. Тоа се две работи. Лиле, какви кондури сум си купила на попус? Лиле, види ги многу се цаканки. Лиле, гледај. Ќе ми помогнеш да пробам? Што ти е тоа на главата? Да? Ау, фуј. Извини, голема мајко, ама изгледа не се познава дека сум заложник на терорист, така? И дека ми виси меч на глава цело време. Заложник? То е тоа заложник? А, знам. нешто се заложил кај него, па не можеш да вратиш. Не се секирај, мило моје детенце. Остави, мамичко, ке го среди тоа. Па, ќе можеш ли малку да го тргнеш тоа мечот за овој лепотан да ми помогне да ги пробам новите штиклички? Паша Велае, ви ништо не го разбирам. Ти вика да ја ставиш самијава на глава, да се заболиш како муслиманка. Како? Да се забрадам глупак еден. Па зашто ме рачуна он мене? О, о, јас не сум ничија играчка и лична собственост. Јас сум самосвестна индивидуа, ме имам личност. Абе тапацирана сум до максимум е еманципирана до, до, до максимум. Мислев, еманципирана сум до максимум. Дјубре, жал... Заложничко, пу, пу, пу. Терористичко. Терористичко, дјубре, Ти ли мене пешкир на глава ќе ми ставаш? Па ти, бре, не си со сите, мочко еден. Чеки да те убијам сега. Пу. Еве ти, еве ти за да се опаметиш. Само ми отвараш дупла работа. Йо, Место да мислам на економија, да отварам нови работни места, да обезбедам капитал и нови инвестиции, јас со тебе морам да се расправам. Ако војската и полицијата не можат да те решат, јас и да те решам така да знаеш. Епа, не може да ми трпи економијата за такви како тебе. Сакаш грујо да ми даде отказ од работното место советник за економија? Тоа сакаш е нацки мало морген. Паша зоти, Кукуноне! Драги гледачи, значи никогаш не знаеш кога и од кога ќе те сонце. Ја, драги гледачи тука е и крајот. Јас сега ќе шибам додека не се вратил некој од да овие двајца што пред малку замина. Довидување и до следен пат.